Следни предизвици се државно првенство во јуниори, бидејќи ќе полнам сега 16 години и више не сум кадет, туку ќе бидам јуниор. Ќе биде првото државно првенство во јуниори, потоа следи балканско, европско и светско понатаму. Марио Свинарски од 120 натпреварувачи во цел свет е на првата ранг листа, со освојување на неколку пласмани на петото место, балкански шампион и сето тоа, значи, за последната шанса Европското првенство во Сочи, Русија, каде што изгуби борба за финале. И со самото тоа он веќе котира високо на таа WKF ранкинг листа. Потоа тука позади него тој е во кадетска категорија, значи со него тука рамо до рамо се и можеби најбитни оваа година, бидејќи има младинска олимпијада, Столе Смилковски, кој што во негова категорија е десети на ранг листата од можни 80 натпреварувачи. И тука исто така Факи Весели, кој што е на втор на ранкинг листата. За 5 или 10 години јас се гледам како олимписки шампион во Токио, 2020 година.